Благодарам, почитуван заменик министер. Вака, сега ќе го, еве го, за волја на вистината, ова е предлогот што го дава владата и ќе кажам. Значи, ово што го велите, јас ќе го прочитам. Прочитајте го и вие. Јавноста го има, сега не знам, вистината некој ја кажува. Амандман 35. Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. Со точка 1 на овој амандман се дополнува членот 3. Иако ние во еден претходен период, 92 година, го прави. Никаде не пишува дека и Грција меѓусебно. Значи, никаде го нема. Значи, сега ја не знам, еве читам, сега не знам, нека остане, можеби имам друга информација, ама еве оригиналот е. А второ, за која вистина зборувате? Кажете ми, дали една работа вашата влада, вас ве амнестирам од таа работа, мислам дека немавте, еве и премиерот и министерот за надворешни работи, колку пати до сега ги споменаа нивните изјави? Искрени да бидеме. Дали еднаш ја повтори една работа два пати? Тука беше проблемот. Благодарам. Немаше ерго омнес, имаше Илинденска Македонија, со тоа се прифати индиректно тоа. Значи, кога зборуваме за вистината, ја немате. Шахпаска Јагода, не лажете цело време. Реплика.